Дали некој му вршел притисок на председателот Пендаровски да го помилува шефот на наркокартел Бедри Закири, кои се луѓето што се дел од комисијата за помилување во кабинетот на председателот, кои се согласиле криминалецот кој претендира да го преземе Скопското подземје да добие намалување на казната. Љубомир Јовевски, Кежаровски, Љубомир Михајловски, Джанго, Билјана Петковска, се звучни имиња и составен дел од комисијата која заедно со Пендаровски дале амин Закири поскоро да излезе од затвор. Ваква одлука донеле и покрај тоа што Министерството за правда дало негативно мислење. Откако Фокус објави дека е помилуван Бедри Закири, кој порано се презивал Бериша и е член на наркокартелот Барон, од кабинетот на Пендаровски се правдаа дека казната му била намалена само за 6 месеци и дека нема за брзо затвореникот да излезе на слобода. Лицето Бедри Закири има поднесено молба за помилување за извршени две кривични дела: убиство во обид и учество во тепачка. Вкупната затворска казна му е 4 години и 11 месеци. Комисијата за помилување како советодавно тело на председателот Пендаровски едногласно му предлага на председателот да биде помилуван за 6 месеци со ова помилување. Лицето Бедри Закири затворската казна ќе издржува до 2027 година. Управата за извршување на санкции пак во понеделник ќе проверува дали затворот Идризово одлучувал за индивидуално или колективно помилување и дополнително ќе соопштат дали дале позитивно или негативно мислење. Според информациите оттаму, Бедри во април барал индивидуално помилување. Инаку со скандалозната одлука на Пендаровски, комисијата за помилување му се дава шанса на Закири побрзо да ја преземе контролата на мафијата во главниот град. Јавноста прашува кому му е потребен слободен наркобосот кој се спрема да ја преземе лидерската позиција меѓу криминалните структури. Според информации на Фокус, Закири е дел од новата наркогрупа Барон, која се обидува да воспостави контрола во Скопското подземје, откако веќе почна да се истребуваат лидерите на двете главни групи Дукенџик и Беланоца.